Македонија целата таа поддршка ја доби затоа што заслужи, затоа што овие наши меѓународни пријатели препознаа дека македонскиот народ заслужува да тргне онаму каде што и навистина припаѓа цивилизациски, културно, национално, а тоа е во големото европско семејство. И јасно ни дадоа силна порака дека тие не очекуваат, дека вратите ни се отворени, дека ние сме подготвени, спремни, меѓутоа, ако тие, како што вели нашиот премиер, ни ја даваат и левата и десната рака, ние сме тие кои што треба да го направиме првиот чекор, а тој прв чекор е токму да ја дадеме одлуката на 30 септември за иднината на нашите деца. Пораката е јасна кој што ни ја испратија и тоа се сериозни политичари кои што ни ја отвараат можноста за поддршка во овој период и во наредниот период кој што следува, а тоа е почнување на преговорите за членство во Европската Унија и членството во НАТО, кој што ќе ги отвори перспективите на нашата земја и на нашите деца. Со граѓаните се среќававте изминативе денови. Имаше ли разлика од средбите кои што ги правевте на почетокот на кампањата до сега? Промена во приемот на пораките кои што ги носевте, но и кои беа најголемите недоумици, недоразбирања во однос на договорот и во целиот овој референдумски процес? Имаат ли граѓаните прашања кои што им беа дилеми и неразјаснети? Во текот на целата таа кампања, спомнав, се вклучија целото граѓанско општество. Се вклучи огромен број на историчари, огромен број на аналитичари, политичари кои што имаат навистина, меѓународните пријатели, меѓународната заедница, кои што имаат исклучително големо искуство во однос на она кое што и претстои на Македонија и начинот на кој што треба да го решиме овој проблем кога станува збор за Преспанскиот договор, договорот помеѓу Македонија и Грција. Јас мислам дека оваа порака стануваше се посилна во текот на период на кампањата од почетокот до крајот. Јас разбирам дека има чувства кај граѓаните и тие чувства се присутни кај секој од нас. Меѓутоа, сметам дека кога станува збор за едно вакво сериозно прашање, кое што се однесува за државните, за националните интереси на нашата земја, политичарите мора да бидат сериозни, искрени и одговорни и кон самите себе и кон своите граѓани. Јас мислам дека целата таа кампања ние ја водевме токму на тој начин, искрено, транспарентно, одговорно. Политичарите се тука за да можат да донесуваат мудри, храбри одлуки и да ја носат одговорноста.